Good. Куда, сын, на роботі я одна? Куда мені біжати? Куди ховатися? Куди? Скажіть, будь ласка. Ой, Боже мой, Боже. Военное положение. А что ставить? Паника, что? Паника? Конечно, всем страшно. Дети, куда детей девать? Куда прятаться? Куда деваться надо? Убежищ нету, ничего нету. Ровное место. Куда? Куда? По телевизору. Граѓаните во украинските градови Одеса, Киев, Харков, Мариопол утринава во 6 часот ги разбудија сирените, откако руските војни трупија започнаа инвазијата. Долги колони возила чекаат во ред за гориво. Луѓето се заглавени во сообраќајот надвор од Киев. Граѓаните панично ја напуштаат Украина. Телефонските врски колабираа. Во супермаркетите гужва, луѓето прават залихи од храна и продукти и вадат пари од банкоматите. Експлозија се слушна во близина на аеродромот во Киев, каде е запрен цивилниот сообраќај. Службите за итни случаи јавија дека украински воен авион со 14 луѓе се урнал јужно од Киев. Се уште се утврдува колку луѓе загинале. Не е јасно дали авионот бил погоден од руски сили, кои рано утринава истрелаа проектили врз неколку градови во Украина и истоварија војници на јужниот брег на Азовското море. 5 минути пред првите гранатирања, рускиот председател Владимир Путин се обрати на руската државна телевизија. Тој ги предупреди западните земји дека секој обид за мешање ќе доведе до, како што рече, последици што никогаш не сте ги виделе. Светските лидери го осудија почетокот на воената операција што може да предизвика огромни човечки жртви и да ја собори демократски избраната влада на Украина, како и да ја загрози рамнотежата воспоставена по студената војна на континентот. Путин ги повика украинските војници во источна Украина да го остават оружјето и да се вратат во своите домови. Кто бы не пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Во операцијата, според првичните информации, учествуваат најмалку 150.000 војници на руската армија. Русија вели дека не цели кон цивили, туку само кон воени објекти во Украина. Но од украинска страна веќе се избројани 50 жртви, 40 украински војници и најмалку 10 цивили. Војната од терен се пренесува и во медиумите и социјалните мрежи, каде се злоупотребуваат и стари снимки и фотографии од предходни конфликти. Првиот канал на руската телевизија јави пак дека воената операција е за заштита на граѓаните од режимот во Киев. Дел од жителите во Москва ја одобруваат воената акција, дел се загрижени. Россия сегодня начала специальную военную операцию с целью защитить людей, которые на протяжении последних 8 лет подвергаются издевательствам и геноциду со стороны киевского режима. Переживаю за народ, я очень переживаю, честно. Вот прямо до слез переживаю, потому что мы славяне, и все равно вот я выросла в Беларуси, рядом Украина, Россия. Я вообще считаю, мы вот просто едины. Поэтому вот иду, вот мне просто с утра, я вот просто, вот я каждый день смотрю телевизор, каждую минуту, думаю, вдруг что изменится. И вот, но, к сожалению, пока ничего. На снимка на украинската гранична служба се гледаат руски воени возила како пристигнуваат од Крим. Руското министерство за одбрана соопшти дека е употребено паметно оружје, односно оружје со прецизен ефект за неутрализирање на украинската воена инфраструктура, вклучително и воздушни бази и воздушна одбрана, но погодени се и стамбени згради, има и повредени. Американскиот председател Џо Бајден вети дека светот ќе бара одговорност од Русија, предвидувајќи бројни човечки загуби. Украинскиот председател Владимир Зеленски, кој прогласи воена состојба, изјави дека инвазијата може да биде почеток на голема војна на европскиот континент. Тој го спореди Путин со Хитлер, почетокот на инвазијата со почетокот на Втората светска војна. Ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, щоб там не думали в Москві. Росія підло і самовбивче напала рано вранці на нашу державу, так само, як це зробила фашистська Німеччина у роки Другої світової війни.
Предходно Русија побара запирање на проширувањето на НАТО кон исток, а Путин го повтори својот став дека членството на Украина во Атлантската воена алијанса, предводена од САД, е неприфатливо. Тој рече дека ја одобрил војната акција затоа што Русија нема друг избор освен да се брани од, како што рече, заканите кои доаѓаат од модерна Украина, демократска држава со 44 милиони жители. Локалните медиуми цитираат украински официјални лица дека војници во Белорусија се приклучуваат на рускиот напад, што значи дека офанзивата сега доаѓа и од северна Украина. Нападот од север ги дополнува руските напади на истокот на Украина и движењето на руските трупи кон Одеса на југ. Истовремено, проруските сепаратисти објавија дека почнале офанзива против градот Честија во провинцијата Луганск, што е под контрола на Украина. Во провинцијата Донец почнале голема војна операција до линијата на одвојување, јавија руските медиуми. Кремљ најави дека војната операција ќе трае толку колку што треба.